Од денеска вака лекарите од детското одделение од Општата болница ќе ги следат виталните параметри на пациентите на интензивна нега. Фондација Елеуса ги предаде двата монитора кои треба да одговорат на неопходните потреби на здравствениот персонал на детското одделение. Директорката доктор Кузмановска рече дека апаратите ќе им бидат од голема корист за заштита на најмладите пациенти. Јас би сакала да се заблагодарам на Фондација Елеуса за денешната донација. Станува збор за два пациент монитори за одделот педијатрија и тоа интензивно лекување, се со цел за следење на виталните параметри кај нашите најмали пациенти. Тоа се дечињата, тоа се срцева акција, дишењето и притисокот. И мислам дека со тоа се олеснува можноста за следењето на здравствената состојба на овие пациенти, нашите најмали дечиња, и на времено пристапување, се разбира, кон терапија. Од Фондација Елеуса велат дека здравството е предизвик за сите и дека со радост учествуваат и помагаат за заштитата на пациентите. Љубовта е давање, давањето е радост. Неслучајно ова мото Фондација Елеуса го зеде како свое гесло кое што го води и не води низ хуманитарната дејност која што ја работиме. Вистинитоста на овие зборови ја посведочуваме и денеска. Голема беше љубовта со која што ја организиравме изложбата. Голема беше љубовта со која што отец Гаврил ги отстапи фотографиите, а најголема и најнесебична љубов покажаа сите наши сограѓани кои што дојдоа, ја посетија изложбата и донираа за ова денеска да стане вистина, реалност, односно да ги донесеме овие монитори за интензивна нега. Самата помисла дека од некоја ситуација може да значат да спасат детски живот, за сите нас е радост. Благодарност на Општата болница во Струмица, одделението за детското одделение, за соработката. Ова денеска е само почеток, се надевам, на една наша заедничка понатамошна соработка, затоа што здравствениот сектор е предизвик за сите нас. Секој од нас треба да помогне онолку колку што може, да се надополниме на нивната стручност, на нивната професионалност, на нивната посветеност кога станува збор за спасувањето на животи, особено на детски животи. Вредноста на мониторите изнесува 160.000 денари, а се купени со финансиски средства собрани од хуманитарната изложба на отец Гаврил, што се одржа летово. Од Елеуса велат дека продолжуваат со хуманитарните акции заедно со нивните соработници, партнери, граѓаните, компаниите и сите добронамерници кои на било каков начин допринесуваат во хуманитарната мисија.